لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى. I zato se kažu jedna poučna prikazna, kolikam prikazna, znači nešto što se kažuva, ne da ga je izmisleno nešto. Gdje će narodom, preko primjeri, može da shvati suštinata na primjerom i na onoj djel što se kažuva. I da vidimo mi je teneska, muslimani, da li sme nije od onije koji sipat voda ili onije koji sipat mlijeko? Što znači ovaj spor? Da li sme nije onaj koji sipat voda ili sipat mlijeko? I u toj aspekt će vidiš našata sostojba na umetu, na muslimani. Во едно место, да речам со прости зборови, во едно село се појавила голема криза, голема криза, сиромаштија. А вие дадете денеска и многу места и многу села има фатено криза. И луѓето се собрале и отишле кај старешината, кај главниот на селото. И му рекле, како да правиме, како да го решиме проблемов? Имаме голема криза, глад, луѓе нема што да јадат. Дали има некој чаре да им се, да се поправи состојбава? Некој за почеток ќе направиме еден експеримент. А потоа ќе бараме чаре. Е, како е тој експеримент? Кај навечер, после јација, ќе ставиме еден казан. Казам, лонец, котел, колено. И секој, колку што може, од дома, на вечер, во чаша, во тенчере, ќе донесе млеко и ќе осипе во, во казаното. Колку млеко ќе собереме, и потоа, ќе го поделиме на најсиромашните. Значи, на вечер, никој не те гледа, сред село, ставен колен казан, секој чаша, чаша. Литар, литар, два литра, два литра, секојот село ќе носи во тој лонец, ќе фрли со поклопец и утре дете кој ќе го отвориме, ќе им поделиме на најсиромашните. Секој. Утре дента доаѓа старешината да го отворат казанот. Кога ќе го отвори казанот, наместо да биде полн со млеко, казанот полн со вода. Зошто казанот е полн со вода, не е со млеко? Бидејќи секој што живее во тоа место, во тоа село, велел, абе што чено сам јас млеко? Што ако фрвам една чаша вода? Сите имале исти ум. Кај ќе се поднава еден литар вода во полн казан млеко? И наместо казанот да биде полн со млеко, тој бил полн со вода. Што сака да каже дека Алла Джелле Джалалу. Ово беше пример. Меѓутоа сега курански ајет. Што некој ќе рече, додуше не велат, дека се кажува приказни. Не се приказни, се збори, се живи вистини. Инна Аллаха ла јукайру ма би каумин хатта јукайру ма би анфусихим. Алла нема да смени, промени, измени состојба на еден народ, се додека тој самиот народ не се промени. Значи, Алла Џелле Џалалу нема да промени состојба на еден народ, прво додека тој народ сам не се измени прво. Како да се измени? Прво од себе! Ти не можеш да менуваш свет, а сам себе не си се сменил. Кога ќе се смени самиот себе си ти, тој, тогаш Алла Џелле Џалалу ќе смени цела состојба на овој умет. Кога секој мисли дека јас ако фрвам, да речам смет на улица,
possa para o house.